Мицкоски ве прозива неколку пати, вели Пендаровски во оваа кампања воопшто не ги допира, не ги критикува ДУИ, Ахмети и Артан Груби. Кој е вашиот одговор на тоа? Ме чуди, знаете, ВМРО-ДПМНЕ е обсесивно врзана со ДУИ последниве месеци и месеци, независно од кампањата, и не ги знам нивните мотиви, сигурно имаат некоја анализа направено, зашто тоа наводно ќе им врши работа. Меѓутоа, ја не се памети на сите овие мои митинзи дека сум го спомнал ВЛЕН, опозиционата коалиција. Има четири политички лидери. Ја не ги спомнувам нив. Зошто? Затоа што мислам дека мојот главен политички опонент е противкандидатката предложена од ВМРО-ДПМНЕ. Колку според вас е реална можноста за бојкот во вториот круг од претседателските избори? Пет мислења на Венецијанска комисија има и на ОПСЕ ОДИХР дека да се тргне во вториот круг мора да се тргне цензусот, бидејќи е бесмислен. Зашто кога двајца кандидати одат во втор круг, еден мора да биде избран. Ако во Франција тој што ќе добие повеќе гласови, замислете, во полупретседателски систем, тогаш за Македонија особено. Значи, мора да ги тргнеме тие политички пазари, тие пазарна политика не е политика.